Нещо се десилова. Нема веќе на грешка беше тоа. Аз се прекачувам сега. Чекай, Марко. Майката дедото, Яна! Дедото! О, мравки имам! Мравки! Добро бе, не види бебе. Я се рипнав. Луѓе, ова е лудо. Што сега правим? О, што најто? Луѓе! Ова! Изгледа како нещо. Кој знае, не пише доле во коментарите. Отидем. Луѓе, ова е лудо место. Ова е буре со чешма. Марко си ги мие нозете. Јас ќе го бутнам. Чекай бе, дай да ги мие нозете, глиш како ви направи. Абе, дојди малко, не се занесувај. Значи, деца. Не се отвара. Не знам дали гледате што има во автото. Чекај да видам дали се гледа. Еве, ова е чудно место. Луѓе, ова е било лудо. Да, луѓе, глистваме да ја покажа скут. Бета, бета, пречка. Да го составиме ова. Значи, луѓе, ова е крај на видеото. Ова до сега е било најлошо видео до сега, затоа што три пати сме го, како, не сакајќи исклучивме. И да, не се баш многу добри. Имам моментално животни што се качуваат по мене. Гледајте, луѓе! Гледајте, имам животни по мене. Тоа се мравки, јас имам тоа. Среќам, не ме касна или нешто. Мене не ме касна. Гледајте. Мрзе. Не верувам. Клевово што се направи. Гледајте. Луѓе, не. Значи, ова е најлошото видео. Значи, три пати сме го направиле крај на ова. Значи, ако не го лайкнете, ова е само навреда на нас. Значи, ве молам, лайкнете го видеото. Значи, ве молам. И немојте да биднете хейтери, тоа да ви кажам. Да, луѓе, утре ќе снимаме по ниви, има да истражувам. Ниви. Утре во Којнер има многу ниви. Све има да претражиме таму. Било што ќе претражиме. Да. Значи, ова е било лудило, и тоа, опа, и тоа се извинувам, што за целото видео ве молам, лайкните, шерните, сабскрајбните, значи се направите, ставите коментар, уште мравки ме лазат. Кога мрдеш камерата, како да е нетежен. Полако мало, брат. И уште ме лазат мравки. Благодарам што го гледате видеото и се не да ме во наредното јас кога ова ќе го скршам тоа никад. Чао.